Италијански врвни тенори ќе го отворат 62-то Охридско лето. Од 12 јули до 20 август ќе настапат над 1000 уметници од 25 земји, предвидени 36 концерти, девет театарски претстави и шест настани во дополнителната програма. Претставници на туроператорот ТУИ Обединето кралство во посета на Охрид, информираат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Отворен Балкан, велат, е одлична можност за туристичка промоција. Продолжува санацијата на праисториските куќи од локалитетот Плоча Миќов град. При посетата посетителите ќе можат одблиску да се запознаат и со изведување на конзервацијата на куќичките, информираат од Националната установа Завод и музеј. Охриѓанецот Бошалески, кошаркарски првак на Македонија со Работнички за играчи до 18 години. Двајцата репрезентативци на Грузија дел од тимот на ГРК Охрид. Времето утре променливо облачно со температура во интервал од 17 до 29 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.